Паника, страв, пискотници, сцени како од хорор филм. Ваква драма се случуваше утринава после полноќ во зградата на улица Браќа Ламески во Прилеп, откако избил пожар во влезот на зградата кај броилата за електрична енергија. Според тврдењата на противпожарната единица од Прилеп, поради тоа што Евана доцнеле со исклучување на струјата цели 45 минути, можеле да загинат сите во зградата. Вистинска драма се довела синоќа тука во оваа зграда во Прилеп, поради црниот и густ чад и неможноста станарите да излезат од главниот влез на зградата. Тие биле евакуирани од противпожарните единици со помошни скали преку терасите и од покривот на зградата. Од пожарната апелираа до Евана во иднина да не се случуваат вакви ситуации, кои можат да значат и човечки животи. Доколку пожарот се проширил во некој од становите, луѓето ќе биле мртви, велат од противпожарната единица. Имавме закаснување од цели 45 минути. Значи, тоа е огромна негативна работа во нашиот дел. Доколку екипите на Евана интервенираа навремено, немаше да има потреба од една толкава драма, немаше да има потреба од евакуација на населението, затоа што секоја минута, секоја секунда е драгоцена за спасување на лицата, на имотите. Било кој стан од таа зграда, тогаш немаше да има спас за никој од граѓаните, затоа што се работи за закаснување од 45 минути. Најголем дел од станарите на зградата денеска не беа дома, бидејќи немаат струја. Од останатите, само мал дел од нив сакаа да зборуваат пред камерите за пожарот и за тоа како ја преживеале целата ситуација. Ја отклучи вратата, сето чад внатре влезе. И син ми спијаше. Бранко, реков, бргу станувај, реков. Шо е? Абе, вака и вака се запали зградава, шо знам, ко пукање се слуша, ко стана. И излеговне на балкан, дојде пожарната и ние на балкан бевне со син ми и кладоја скали да слегуваме. Еден пожарникар рече: „Ај, јас зад тебе стојам, слези.“ Едната нога не може, уплашена бев. Па ми ја тргнаа некако, слегов, па по скалата удолу. Од Евана велат дека дојавата во кол центарот ја добиле 21 минута по полноќ. По 2-3 минути биле информирани дежурните екипи кои веднаш се упатиле на локацијата, а претходно тие исклучиле две или три трефостаници од кои се напојувал објектот. Според Евана, целата процедура траела 20 или 25 минути. Демантираа дека доцнеле 45 минути со исклучувањето на струјата. Исто така, од оваа компанија велат дека во септември со станарите било договорено самите тие да ја сменат старата табла за струја во зградата, што до денес не било направено.